Во посета на телевизија Кочани престојуваа ученици од четврто одделение од Основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани, кои на наставата по македонски јазик расправаа за новинарството, телевизијата и другите информативни емисии. Јас сум Нина Андонова. Јас сум четврто одделение. Ние денеска дојдовме во телевизија Кочани за да видиме како се снима овде. Би сакал да работам во телевизија бидејќи ми е убаво. Јас сум Андре Ташевски. Ние сме во телевизија Кочани за да видиме како се снима овде. Би сакал да работам во телевизија. Јас сум Мила Минова. Јас сум во четврто едно одделение. Ние дојдовме денеска да посетиме во телевизија Кочани, да видиме како се снима. На мене ми се допаѓа овде, зашто има многу убави камери. Јас сум Кирил Апостолов. Ние дојдовме да ја посетиме телевизијата Кочани, за да видиме како се снима, како се работи овде. Тие се интересираа за работата на телевизија Кочани, како и за подготовката на материјали и емисии од музички и информативен и спортски карактер. Љубопитноста кај учениците беше голема. Ги посетија просториите во кои се подготвуваат вестите и останатите прилози од информативната програма, потоа документарните емисии и спортските прилози. Во одделението за монтажа присуствуваа на подготовката на материјалот за археолошкиот локалитет Свети Атанаси во село Спанчево, а во просториите на студиото се интересираа за емитувањето на вестите, утринската програма и дебатните емисии во живо или кога се снимени.